Господјо. Да, вака. Значи, да не должам, ќе бидам брз. Јас имам еден пријател. Пријателов е многу млад човек, човек од иднината, многу добар човек. И тој сака да се жени. Од мене бара да му видам стројник. И при долги разговори сфативме дека тој сака да се ожени за зрела жена. Е па, господјо, тој човек е лудо заљубен по вас. Да, да, и јас така се насмеав кога рече зрела жена министерката. Тоа сега не е ни битно, не, ама сериозен сум. Значи, денеска вака плачеше со солзи во очите, вели: „Оди, чудо, тебе таму во таа куќа те знаат, побарај ја раката на министерката.“ Ја му викам: „Бе, ти нормален ли си? Па министерката е мажена жена.“ Он вика: „Па ти дали си нормален, бе?“ ми вика. „Па сега пак одново можат да се мажат овие едновиве жени.“ Ја му викам: „Ај, така нека биде, ама министерката си е верна.“ Нели така? Да. И јас му викам: „Абе, така си е, да“, викам, „верна е, верна е, не е верна.“ Вика: „Како може да е верна, кога јас ѝ праќам љубовни писма?“ Викам: „Знам дека ѝ пративте љубовно писмо, затоа што јас го прочитав, господин Минковски.“ Кој го прочитал? Само јас. И уште три-четворица.